Реализирани низа активности за подобрување на условите за изведување на наставата во подрачното училиште на Основното општинско училиште „Свети Наум Охридски“ во село Трпејца. Сите наводи за клиниката за онкологија ќе бидат истражени, а сторителите на кривични дела гонети, велат од Јавното обвинителство. Основното училиште „Кочо Рацин“ трасира нови патеки и гради мостови на пријателство. Почнуваат уписите за есенскиот циклус на програмата „Полетарче“. Времето утре променливо облачно со дожд и температура до 24 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.